што тргнавме со деца така Како што тргнавме со деца, така продолжуваме со деца и тоа вечерва имаме таа чест со нас да биде многодетното семејство на нашиот пратеник Владко Ѓорчев. Владко, добро вечер. Добро вечер. Поздрав до вас, поздрав до вашите гледачи. Благодарам. Јас ја знам уште и Сузана, вашата сопруга. Сузана, добро вечер. Добро вечер. А сега ќе му кажам на Владко да ги представи овој строј од овие што сакаат да фаќат и микрофони и да се играат со се. Да, ова е веселата дружина. Значи, Никола, сине. Ова е, значи, херојот на цела оваа приказна, тоа е жена ми Сузана. Така е. Прво најстарата Марта, Марта 8 години. Така е. Ова е Филип, 6 години. Никола, 5 години. И Катерина, 2 години. Браво, честитам. Како изгледа да се дочека нова година со вукаво семејство Влатко? Много е убаво, супер е, полно срце, полна куќа, многу радост, многу убави муабети. Едноставно, среќата се мултиплицира. Како се планира вечерва? Ќе има некакво специјално случување или? Па вечер специјалното случување ќе биде да ќе може покасно да седат. Добро. После тоа ќе имаме топло чоколадо. Добро. Ќе имаме колачиња и филм ќе се гледа ли да, филм? И филм, така. Добро. Знаеме ли кој е филмот? Не знаеме кој има што има. Да, да. Меколи Калкин пред 30 години, да. Така е. Дали се сите обезбедени со подароци? Мислам тие работи се завршиле, се тоа. Да, да, се обезбедено, покриено. Подароците се отвараат утре или уште вечерва? Па утре. Вечер нешто, ако нешто се поткине, се зирне, ама утре е денот. Добро, да. Дечките и девојките инаку се мирни, немирни, кога доаѓа време за прослави за нови години? Добри деца, ама деца ко деца, тоа е, дај Боже да се тоа проблемите. Да ве прашам, ќе застанете на овие 4 или се во плани некои други проекти за 2019? За да се смее, веројатно, и е јасно што е прашањето. За 6 години 4 деца, така да тоа е голем напор, уште еднаш ќе речам, херојот во оваа приказна е сопругата Сузана. Така е. И бескрајно и вечно сум им благодарен за целата поддршка, за грижата за овие наши деца и тоа е тоа, многу убава работа. Јас на сите ви пожелувам среќна нова година, да ви биде успешна и 2019-та. Следната година да имаме и уште еден член овдека, ќе направиме една мала когичка, една бебешка и ви пожелувам се најубаво. Благодарам што бевте дел од нас, Владко Ѓорчев, се најубаво, среќна нова година. Фала ви многу, среќна нова година до вашите гледачи, среќна нова година на сите во Република Македонија. Нека има радост и берите, за сите биде подобро. Ова беше Никола? Да, да. Ајде Никола, кажи нешто ти за нашата публика да те чуеме и тебе. Среќна нова година? Кажи среќна нова година, сине. Ќе оставиме тоа за утре и зутри. Да. Браво, така е. Јас ви благодарам. Одиме понатаму со нашите содржини. Ова беше среќното семејство Ѓорчеви.